Потпишавме договор со УНИЦЕФ во дел на изградба, тоест реконструкција на просторија во Основното училиште Јероним де Рада во село Черкезе, каде што ќе добиеме можност да изградиме капацитет за деца кои што ќе го посетуваат овој капацитет, деца со возраст од 3 до 6 години, и некаде капацитетот ќе може да обезбеди едукација за некаде до 60 ученици. Кога сме во состојба да имаме намален капацитет на детските градинки, Општина Куманово, заедно со наши партнери, изнаоѓа начин како да на оваа категорија на наши деца им излезе во пресрет и им даде можност за предквалификација, предучилишна квалификација за оваа возрасна деца. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам, значи, на претставниците од УНИЦЕФ, на директорот на училиштето, на сите оние кои што учествуваа во имплементација на овој проектот, директорот на градинката Ангел Шајче Куманово и сите вработени во Општина Куманово кои што дадоа свој допринос да овој проект отпочне со реализација.